За прв пат во Македонија Штип добива квалитетен и еколошки такси превоз. Штип Сити Такси е компанија со нови 30 електрични возила, кои од понеделник ќе бидат на располагање на штипјани. Прво, од еколошки аспект не ја загадуваме околината, како што гледате немаме хартиени, целата агенда е да ја заштитуваме околината, како што гледате немаме и хартиени флаери, значи целата конструкција налага екологија, значи пред се екологијата, а друго е што сите возила, целиот возен парк е нов и тотално електричен, значи нема да има возила од бензински агрегати и дизел агрегати. Која е почетната цена на такси услугата? Покрај тоа што ги запазуваме сите стандарди, обврзани сме, а и така треба да биде, да цената биде по одлука на Советот на општина Штип. А која е таа? 70 денари до 2 километри и секој следен километар 25 денари во тарифа А, тоа е во град, и 70 денари старт и секој следен километар 30 денари надвор од градското подрачје. Штип Сити Такси планира во наредниот период зголемување на возниот парк. До Нова година или нешто по Нова година очекуваме уште 20 возила, за да можеме тотално да ги обслужиме граѓаните на град Штип, а во иднина ќе имаме и специјални возила за меѓуградски, за возење до аеродроми, до соседните главни градови и слично. На денешната промоција на возилата присутен беше и градоначалникот Иван Јорданов. Јас сум сигурен дека преку ова Штип ќе добие како прв град во државата еден модерен, еколошки такси превоз кој ќе биде многу пофункционален и ќе соодветствува со потребите на граѓаните во 21-виот век. Но ова му претходеше осовременување на градскиот линиски превоз. Првиот чекор го направивме со набавката на 10 нови автобуси за организирање на автобуски градски превоз и линии, а вториот чекор, мотивирајќи приватни инвеститори, еве, покренавме иницијатива за подигање и подобрување на стандардите во таксито, во такси превозот. Штип Сити Такси вработи 70 лица, од кои 60 се такси возачи, а десетмина се во административниот дел. Сите се во редовен работен однос.